Таа ноќ на Родос Кирил за првпат почна да ми зборува за својата последна смрт, тоест за неговиот последен живот. Тој никогаш не се сомневаше во своите соништа, знаеше дека ги гони минатото и иднината, како што ветрот ги плетеше керните приказни во косите на неговите тајноноќни музи со кои водеше љубов до рано наутро, а потоа во утрини ги опејуваше. Ги исплакнав очите во твоите длабочини, ти што земаш и даваш, крадеш и враќаш, храна си и смрт. Украдов три сини точки доведени од Индија, родени во незнајна галаксија, приказна да раскажат за создавачот, за владетелот. Ми ја грабаше ноќта таа ноќ Кирил, како што не можеше никој друг, крадеше тој од духот мој, а јас му давав да земе се што може, не штедејќи се, имајќи ја во себе неговата приказна и мојата вистина.